Делегација на Општина Штип беше во посета на градот Ѓонгјош во Република Унгарија, која присуствуваше на саемот на виното Денови на Марта, информираше на денешната пресконференција портпаролот на Општина Штип Драган Ристов. Тој истакна дека при посетата се разгледала и можноста за збратимување на општините Ѓонгјош и Штип, а продлабочување на соработката ќе се гледа во областа на културата и образованието. Ѓонгјош е втор по големина регион во Унгарија, познат по своето производство на вино, а Штип располага со квалитетно вино и винари, што е еден вид на повод за продлабочување на врските и соработката. Можноста за соработка се нуди и во сферата на високото образование, бидејќи и во Ѓонгјош има универзитет. За време на посетата на градоначалникот на Ѓонгјош лани беше остварена посета и на Штипскиот универзитет и ние сега имавме можност да видиме со што располагаат тие. Нашиот универзитет е поголем и по број на студенти и по број на факултети, но секако можностите за соработка постојат и се надеваме дека ќе се остварат. Ристов истакна дека соработка во областа на културата ќе има и со учество на фолклорниот фестивал во Ѓонгјош, каде што е планирано едно од штипските културно-уметнички друштва да настапи на овој фестивал. Делегација на унгарската општина Ѓонгјош планирано е да присуствува на некои од познатите штипски манифестации, како што се Пастрамелијадата, Макфест или на Штипско културно лето.